Фолклорниот ансамбл кој што работи во состав на Сдруженијето на пензионери Кучани ги започна подготовките за учество на регионалната ревија на музика, песни и ора, што во почетокот на месец мај ке се одржи во Кучани. Домакин ке биде Кучанското Сдруженије на пензионери. Исто и таму, мора да ви кажам, има големо заинтересираност од актерите, од учесниците на ансамбло, и има и нови членове, што тоа покажува да за настапо ќе треба да изборат место, како во спорту и таму, за да биде на висина оно што ние ќе го прикажеме. Сметам оти и некои новитети ќе видите вие, оти веќе се таму припремат. Така да на 13 мај, ние како домакини, ќе бидеме на тие регионални, таа регионална ревија. Она ќе се одржи во големата сала на Дома на културата, на Центар на култура Бели Мугри, ќе има и едно мало дефиле низ градот на сите представници од на културно забавниот живот, ансамблите од шесте општински здруженија. И на годинешната ревија на музика, песни и ора ќе настапат фолклорни групи, ансамбли и солисти од Сдруженијата на пензионерите на Виница, Македонска Каменица, Делчево, Пехчево, Берово и Кучани. Најуспешните номери изведени на ревијата во Кучани ќе обезбедат своје учество на републичката ревија на музика, песни и ора, која што ќе се одржи на почетокот на јуни, а ја организира Сојузот на Сдруженијата на пензионерите на Македонија.